Секторот на малото стопанство и годинава докажал дека е важен за заживување на економијата во криза, велат од банките. Оттаму додаваат дека стравот малите и средни предпријатија да побараат капитал од банките и понатаму постои, но сепак во споредба со минатите години, годинава посмело се одлучувале да земат банкарски кредит. Веруваме дека токму овие предпријатија имаат голема улога и значење во економијата, во општеството и создаваат се најголеми создавачи на работни места во општеството. Малите и средни предпријатија се особено значени за конкурентноста и пазарната економија. Уште еден факт, значи, во оваа констатација е и фактот од истражувањето на Економскиот институт на Македонија, кој што покажува и укажува на фактот дека 90% од предпријатијата во Македонија токму се многу малите, мали и средни предпријатија. Значи, самиот факт од испитувањето ни покажува значајноста на овие предпријатија и фокусирањето на нивниот развој ке делува и на развојот на економијата. Следејќи ги сигналите, односно барањата на секторот на мало стопанство, банките во земјава за кои карактеристично конзервативното работење, полека ги надминуваат бариерите кои оневозможуваа малите и средни предпријатија да земат пари од банките. 90% од нашето кредитно портфолио отпаѓа на кредити на малите и средни предпријатија. Со цел да им помогнеме, да им излеземе во пресрет онаму каде што е потребно и навремено да им излеземе во пресрет на овие предпријатија, а од друга страна, следејќи ги сигналите од Народна банка, како и од бизнис заедницата, последниот период Прокредит банка ги намали каматните ставки за овој тип на кредити, бизнис кредити. Исто така ги пролонгиравме и роковите на кои што истите се издаваат. Меѓутоа тука не застанавме со цел да им помогнеме и да ги поддржиме овие предпријатија, ги либерализиравме и другите услови, ги намаливме административните постапки, се со цел да им помогнеме на времено да ги решиме нивните проблеми и заедно како партнери. Според едно неодамна направено истражување, најголемиот проблем со кој се соочуваат малите и средни предпријатија во земјава се наплата на побарувањата, неможноста да се планираат приходите, нестабилноста на пазарот, нелојалната конкуренција и несоодветните закони.